За Западен Балкан нема друга алтернатива, освен евроатланската, да му покажеме на остатокот од светот дека секој договор, пријателство, ракување носи бенефит за граѓаните, рече премиерот Зоран Заев на панелот посветен на иднината на Западен Балкан на конференцијата на Економист. На панелот на кој зборуваше и албанскиот премиер Рама и екс-шефицата на грчката дипломатија Бакојани, Заев потенцира дека мора да се инвестира во добрососедските односи и да се надминат сите отворени прашања. Изрази очекување дека до крајот на годинава Македонија ќе ги почне преговорите со Унијата и дека целта не е само да се стане членка, туку и да се европеизира државата. Ваквите очекувања Заев предмалку му ги изнесе и на грчкиот колега Мицотакис пред почетокот на работниот ручек во Атина, на кој според најавите станало збори за имињата на брендовите и избегнувањето на двојното оданочување, заштита на инвестициите и повеќе сегменти од договорот од Преспа. Заев заедно со неколку члената делегација предходно се средна и со грчката председателка Сакаларополу, на која изразил увереност дека Грција ќе биде еден од главните лобисти за успешен старт на првата меѓувладина конференција за време на германското председателство. Тој предходно даде интервјуа за повеќе медиуми. Во гостувањето за Грчка Мега потенцира дека исполнувањето на преспанскиот договор останува приоритет на владата, а посочи дека следниот месец во Скопје ќе допатуваат коморите од Грција во обид да се најде договор за бренд и мињата на продуктите. This pandemic stop us and I hope that the whole region, Greece, North Macedonia and all Southeastern Europe will pass through as soon as possible. It's great honor. For me, really, I fight for that. I dream that I will come here and meet your leadership, President, Prime Minister, and other officials. I think that I'm good friend with Prime Minister Mitsotakis also. And of course, in the end of the day, I will find time and we will meet together with my good friend Alexis Tsipras. Вице-премиерот Никола Димитров и шефот на дипломатијата Бујар Османи, како дел од владината делегација, ќе имаат средба со грчкиот министер за надворешни работи Никос Дендиас.